Vibes! Алло. Манијачиште едно, само ако те најдам, ќе ставам ловец на телефон, ќе ти викнам полиција. Ало? Ало? Ко е? Ало? Ало, маче. Слушай, ако погодиш, шо држам со десна рука, знаеш каква акција можам да ти спремам? Слушай бе, купук. Што и да е, ако можеш да го држиш со една рака, не сум заинтересирана. Капетајц!